од повеќе, значи, за општина Кавадарци, конкретно за село Ватиша. Станува за објект кој што од спортско, рекреативен, туристички намени, патека, повеќе наменска, велосипедска рекреативна патека со должина од 3900 метри, која што почнува од село Ватиша, а завршува до Моклиште, поточно до Моклишката воденица. Ова подрачје тука има голема историја, голема природа, која што мислам дека ќе има големо значење за сите жители на општина Кавадарци. Патеката е со должина од 4000 метри, ширина од 4 метра и комплетно ќе биде осветлена, така да може да се користи 24 часа. Самата патека содржи повеќе содржини во текот на нејзиното движење, како споменикот на 12 другари, акумулацијата на Моклишката брана и Моклишката воденица, која што е постара од 15 век. Така да мислам дека со ова заокружуваме еден крупен проект за општина Кавадарци. Проектот е поддржан по две фази, една фаза од Агенцијата за рурален развој, каде што е првата се најде 2000 метра, околу 15 милиона денара, и втората фаза е преку Плански Вардарски регион, исто околу 15 милиона денара, така да вкупната инвестиција некаде околу 30 до 35 милиона денара и мислам дека ќе бидеме помеѓу единствените градови кои што од самиот град имаме една природа и 4000 метра патека за рекреација, за велосипедизам покрај реката, која што исто така е од големо значење и си го праве своите убавини да ги поседува, да ги има. Очекуваме за 3 месеци да биде завршена. Средствата се обезбедени, како што кажав, од Плански Вардарски регион и од Агенцијата за рурален развој преку Министерството за земјоделие. Јас сакам да изразам благодарност тука и до министерот и до директорот на Платежната агенција за максималната поддршка на нашите проекти и за одобрувањето, пошто ова, пак ќе повторам уште еднаш, има големо значење за општина Кавадарци, а конкретно за село Ватче и за неговиот опстанок како село, за да може и туристички да се развива.